цените на становите ќе растат, а пазарот на недвижности ќе остане стабилен. Градежниците очекуваат дека и покрај големиот број на непродадени станови, ќе се зголеми поверувачката за недвижности, пред се на висококвалитетни енергетски ефикасни градби. Како што беше истакнато денеска на пресконференција на Градежната комора при Сојузот на стопански комори, во Македонија се гради квалитетно според европски и светски стандарди. Велат дека поголемата инвестиција во енергетски ефикасни станови значи поголема заштеда на долг рок. Денес во Скопје, во фирмите кои овде се седиме, не само од Оригинерки останате, се гради нискоенергетски станови со така наречена А енергетска класа. Тоа што значи? Тоа значи при температура од 37 степени во летните периоди да не се уклучуваат климауредите, тоа значи на минус 10, минус 15 надвор да се троши енергија, ние некојаш велиме до 5 пати помалку, али доволно тоа и 3 пати и 4 пати помалку. Граѓаните најмногу бараат да купат станови на атрактивна локација со големина од 40, 50 и 60 метри квадратни во Скопје. Во помалите градови куќите се поатрактивни, затоа продажбата на станови е помала и не се инвестира во нивна градба. Според градежниците, во последно време растат трошоците за изградба и затоа е потребна корекција на цената. Цените на становите во наредниот период од таа причина ќе почнат да растат бидејќи повеќе не се издржува. Со оваа цена е толку на ниско профитно ниво да ќе мораме да ги качуваме цените и цените ќе мора да растат. Посебно цените на становите што имаат енергетска ефикасност и добра локација. Директорот на Golden Art Ивица Екимовски вели дека погрешна е логиката дека цените на становите треба да паѓаат зашто секое поевтинување значи послаб квалитет. Купувањето нов дом не е само за денес, тоа е за идните генерации. И затоа е потребно долгорочна заштеда на енергија и пари што ја возможуваат енергетски ефикасните домови. Основната цел на енергетските ефикасни домови е заштеда на финанси, на секоја индивидуа и семејство. Градежниците велат дека изминатите години градежниот сектор е предводник на економскиот раст во Македонија и поради тоа може би е најподготвен да се соочи со политичката криза. Зголемениот број на одобренија за градба, стабилен пазар на недвижности и немање осцилација во цената, според нив се главните показатели дека градежништвото засега е во добра кондиција.